Legalizaciјата без ред и увид направи хаос во општините. Поради легализираните дивоградби сега цели населби останаа без пристапни улици, зашто нема место каде истите да се направат. Некој некогаш дивоградби, а сега легални објекти го оневозможуваат или целосно го блокираат нормалното сообраќајно функционирање. За сметка на оние кои легализирале дополнително и за малку пари, оние кои навреме платиле скапи комунали и сега се соочуваат со големи проблеми. Јас сум 4 години болен. Еве гледате на каква состојба сум. Не однекна пред месец дена ми доделија електронско возило. Еве гледате го мојот пат, така да со тоа електронско возило можам јас да се движам тука. Нели треба да се почне прво нашиот пат да се направиме. Ово мало имаме деца, мали деца, болни имаме. Сакам да кажам дека едно такси, кој да повикаме такси, кога кажуваме кај нејато полацки пат, ни едно такси не ни доваѓа. Какво дете, какво болен да имаме, ние не можеме да го искараме од тука. Кој ќе дојде мене во 1-2 сата да ми изваде од тука да ме однесе на болница? Никој. Улица според планот на општината Обде е предвидено да се гради, но поради отпосле легализираните дивоградби такво нешто во моментов е тешко изводливо. Ние во службениот дел процедурално сме целосно да го уредиме тој простор, не само оваа улица, него целата ситуација со оваа градска четврт, кај што фаќа малку поголем број на лица со ниска социјална структура. Ова е само еден пример за тоа каков урбанистички хаос владае во општините од регионот. Последиците од него доправа ќе ги чувствуваат сите. Дотолку повеќе што градењето на диво и надеж за некои идни легализации на терен се уште го има.